Легнете на грбот и заземете удобна позиција. Рбетот е во неутрална положба, нозете една до друга, а рацете со дланките свртени надолу од двете страни на торзото. Од тука ја креваме и спуштаме неколку пати прво десната нога. Движењето е контролирано и рамномерно. Не го напрегајте вратот. Повторете со левата нога. Усогласете го дишењето и движењето. Одморете во почетната позиција. Продолжуваме со кревање и спуштање на двете нозе истовремено. Дланките свртени кон подот. Бидете особено внимателни да не ја загубите неутралната положба во лумбалниот дел од рбетот. Активирајте ги силно абдоминалните мускули и дајте си солидна поддршка со рацете. По потреба, ставете ги дланките под сакрумот. Од почетната позиција продолжуваме со ротација на ногата во насока на движењето на стрелките на часовникот и обратно. По секој направен круг, за момент петицата го допира подот. Кружете најпрвин со десната, па со левата нога. Доколку ова е премногу за вас, обидете се со подвиткано колено. Одморете во почетната лежечка положба. Вдишете, свиткајте го и доближите го десното колено кон стомакот. Исправете ја ногата нагоре, а потоа спуштете ја. Повторете неколку пати во оваа, а потоа во обратната насока. Истото сторете го и со другата нога. При исполнувањето на оваа вежба, петицата на ногата што ја движиме не го допира подот. Испружената нога е активна и стабилна. Повторете со двете нозе наизменично, како да возите велосипед, нанапред и наназад. Не го напрегајте вратот. Дајте си доволно поддршка со рацете и дланките на подот. Вниманието насочете го кон абдоменот, долниот дел од рбетот и вратот. Почитувајте ги вашите можности. Од лежечка положба подвиткајте го коленото на десната нога и приближете го кон торзото. Опфатете го со двете дланки, подигнете ја и приближете ја главата кон коленото. Колку блиску ќе дојдат и дали главата и коленото ќе се допрат, зависи од вашите индивидуални карактеристики. Испружената нога е активна и во постојан контакт со подот. Повторете со другата нога. Следната варијанта на вежбата е со двете нозе истовремено. Одморете во почетната позиција. Во седичка положба свиткајте ги и доближете ги колената кон торзото. Опфатете ги и држете ги со двете дланки. Сега придвижете се наназад, а потоа нанапред кон почетната положба. Движењето е контролирано. Вниманието насочете го на активацијата на абдоминалните мускули и регионот околу папокот. Почувствувајте ја масажата на грбот по должината на рбетот. Во лежечка положба испружете ги рацете странично, дланките се во линија со рамениците, го допираат подот. Нозете една до друга, свиткајте ги колениците и приближете ги кон торзото. Поставете ги отприлика под прав агол. Вдишете тука, издишувајќи придвижете ги колениците надесно кон подот, истовремено главата свртете ја налево. Повторете на другата страна. Дајте си поддршка со рацете и дланките. Останете стабилни во абдоминалниот дел и трудете се да се движите рамномерно. Ако почувствувате дека губите контрола, едноставно направете го движењето помало и не ги приближувајте премногу колениците кон подот. Како што ќе станувате посилни, така и движењата ќе бидат поконтролирани и истовремено послободни. Дајте си време. Вежбата можете да ја повторите со стапалата на подот. Забележете како тоа го менува вашето доживување. Поинтензивна варијанта на вежбата е со исправени нозе. Ова претставува далеку поголем предизвик за телото, па продолжите само доколку при исполнувањето на претходната варијанта се чувствувавте стабилно и силно. Одморете во шавасана и набљудувајте ги случувањата во телото. Од лежечка положба свиткајте го десното колено и доближете го кон торзото, а потоа спуштете го стапалото до надворешната страна на левото колено. Испружете ја десната рака во линија со раменицата, а со левата дланка фатете го десното колено. Нежно спуштете го коленото налево кон подот. Не е важно дали коленото ќе го допре подот. Вратете се во првата положба, коленото нагоре, па повторете го движењето неколку пати. Почувствувајте ја стимулацијата на абдоминалните и мускулите на градниот кош. Повторете со двете нозе. Одморете во шавасана. Од лежечка положба, истовремено кренете ги рацете и нозете. Рацете испружени кон нозете. Абдоминалните мускули силно активирани. Спуштете се на подот. Повторете неколку пати. Доколку сакате, вежбата можете да ја исполните од седичка положба. Притоа, динамично движете се од парипурна во ардха навасана. Убава опција е и статично држење на навасана со или без поддршка. По потреба, ставете ги рацете зад колената и нежно држете ги или потпрете се зад колковите. Одморете во шавасана. Намасте.